Македонија ќе добие влада која ќе има секојдневни меѓукоалициони битки и тешко дека ќе може да ги исполни програмите и ветувањата дадени пред граѓаните. Ваков е ставот на експертите со оглед на тесното парламентарно мнозинство. Според универзитетскиот професор Александар Даштевски, новата влада би можела да има доста краток рок на траење, со оглед на тоа што не смее да загуби ниту еден пратенички глас, па тоа би можело да доведе до зголемени барања од страна помалиот коалиционен партнер во власта. Чекувам да има уцени за било кој закон, чекувам да има уцени за многу закони. Затоа што тесно е мнозинството, често пати гледаме дека и меѓу себе не се решени одредени меѓусебни односи, така што сметам дека многу тешко ќе функционира владата. Не само што е тесно мнозинството, тоа е неприродна коалиција, затоа што цело време во преизборната кампања СДС и нивниот лидер ги напаѓа дуи дека се криминалци, дека се треба да одговараат и дека нема повеќе да бидат по власт. Дополнителен проблем за власта може да бидат и внетрепартиските превирања во ДУИ. Незадоволството кон интегративците првично го одложи гласањето на Талат Џафери за собраниски спикер, а беше и причина неколку дена предлог составот на владата заев да го чува во фиока. Ваквата ситуација кон интегративците според Даштевски може да биде доста опасна за сигурноста на владата. Многу се битни луѓето од терен. Таков човек е Изет Меджити кој, нели, заедно со другиот овој што пратеник што не сакаше да гласа, они беа против изборот на двајца министри, а тие се луѓе кои донеле најмногу гласови во таборот на ДУИ и поради тоа сметам дека и понатаму ќе продолжат да поставуваат услови, бидејќи кој контролира теренот, тој треба да ги контролира и работите во партијата. Новата влада на Македонија ќе ја сочинуваат СДСМ, ДУИ и ДПА, а ќе има тесно и несигурно парламентарно мнозинство од само 62 пратеници.